За најголемиот христијански празник Божик, празникот на семејството и милосрадието, околу 10 бездомници сместени во манастирот Света Недела во Штип не се сами заборавени и гладни. За нив штипскиот градоначалник организира заедничка бадникова вечера. Мене ми е посебно мило што оваа бадна вечер се наоѓа во манастирот Света Недела, во конаците на манастирот Света Недела. Тука имаме згричено наши сограѓани кои живеат овде, кои се грижат за нашиот манастир и посебно сум среќен што вечер ќе бидам со нив. И лично мислам дека денешниот ден е многу убав, што прва бадна вечер ќе ја споделам со едни луѓе на прав начин. Не можам да ви ги опишам чувствата што се случуваат и идејата на градоначалникот е стварно прекрасна, нешто што можеби никој до сега не го очекуваше и не го направил. Сите луѓе во светот заслужуваат да имат една таква вечер, да бидат сите заедно, но овие луѓе им требаше едно такво внимание, една таква љубов и добро што општината градоначалник се сети ово да го направат. Ова на минусни температури им ги стопли срцата и душите на луѓето кои судбината ги довела на тешко животно искушение. Како човек се многу баво се чувствувам поред тоа што градоначалникот, нашиот татко на градот, што не можи да ја дочекаме го Божик тука, заедничко. Фала му на Господ за храната, за се, и што градоначалникот е право човек, да е и како човек се покажа. Многу ми е мило, драго, градоначалникот што ми спаси животот, едно. Најмило ми ово сега што го имам кровот над главата и така ми е многу сум среќен и со работава и со се живо. Па натака да видиме што подобро и подобро да биде. На овој начин, бадниковиот дух и традиција после долго време им ја врати насмевката на лицето и на овие луѓе. Од мене. Прво е еден Господ горе, вториот е градоначалник. Ја го и денес тоа изјави. Од срце му посжелувам здравје да има и цела негова фамилија. Инаку во конаците на манастирот Света Недела во Штип се сместени десетина луѓе кои немаат покрив над главата. Грејењето, водата и струјата се натовар на општината, а кој колку може, помага и со храна.